Додека стане национален парк, како што е планирано, Шар планина трпи големи штети, се уништува биолошкиот диверзитет, природните вредности, никнат дивоградби, а шумите се изложени на дива сеча. Иницијативата за прогласување на Шар планина за национален парк е постара од една деценија. Одолговлекувањето на постапката за прогласување на Шар планина за национален парк е сериозна закана за уништување на биодиверзитетот на оваа природна бавина, сметаат учесниците во проектот Промоција на природните вредности на Шар планина. Професорот по екологија Љупчо Меловски вели дека поради незаштитениот шарпланински масив се зголемува појавата на дива сеча на шума, криволов, дивоградби, а сето тоа лошо влијае на опстанокот на едемскиот свет на најубавата планина во Македонија. Со секој ден се повеќе вредности на Шар планина се деградираат. Значи, зборуваме за диви сечи, зборуваме за илегален лов, кој што на вистина има земено замав, и зборуваме за дивење во однос на разни некои градежни зафати. Значи, се пробиваат патишта кои како му текне, сега тоа не е многу скапо, секој може булдожер да изнајми. Потоа изградба на викенд куќи, меѓутоа исто така и еутрофикација на планинските езера заради неправилно насочување на отпадните води од бачилата и така натаму. Значи има редица активности кои што во последниве 5-6 години се интензивирани. Проектот Промоција на природните вредности на Шар планина има за цел да го забрза процесот на прогласување на Шара за национален парк, вели професорот Меловски. Беа спроведувани различни активности за заштита на животната средина, но и едукација на локалното население за значењето и корисноста на националните паркови. Институциите, пред се тука можам да кажам за Министерството за животна средина и просторно планирање, како и општините во регионот, не преземаат активности за да го едуцираат населението, односно за да укажат на тоа дека прогласување на Шар планина за заштитено подрачје не значи забрана. Во суштина најголемиот отпор би бил доколку луѓето сметаат дека вообичаените нивни активности на Шар планина ќе бидат забранети. Тоа секако не е точно. Во проектот своје учество има и засегнатите страни за зачувување на растителниот и животинскиот свет на Шар планина. За заштита на расата на Шар планинецот, значи тоа е проект и за едукација и за промоција, значи промоција на Шар планинецот како едно од најјаките символи на Шар планина, значи нешто што стварно се распознава не само во Македонија, туку и пошироко низ Европа. Еден од учесниците од општина Гостивар имаше за брендирање на традиционалното овчарско сирење од тој крај. Преку овој проект, вклучувајќи ги сите тие 20 проекти, се обидуваме во некоја поголема форма да го промовираме Шар планина како туристичка дестинација, дали за зимски, за летен туризам, екотуризам и слично. Инаку иницијативата за прогласување на Шар планина за национален парк е стара повеќе од една деценија, но ниту една влада досега не презеде посериозни чекори ова иницијатива да е спроведена дело. Неготино повторно, како и секоја година, со рестрикции на вода. Периодите на намалување на водата траат од 12 до 14 часа во денонокието и жителите на Неготино едва стигнуваат да ги задоволат секојдневните потреби од вода. Од комуналец пак објаснуваат дека поради застарената водоводна мрежа трпат големи загуби на водата, иако со потенцијалот со кој располагаат би можеле да ги задоволат потребите на градот. 80 литри вода за пиење во секунда добиваат од регионалниот водовод Лукар, а уште 35 литри од бунарите кај неготинското село Пепелиште. Сепак, од година во година овој проблем се шири, а нема решение за проблемите на граѓаните, особено во текот на летните месеци, кога е неопходна зголемена потрошувачка на вода. Состојбата на 30 годишникот кој синоќ беше проводен со нож во тепачка пред Народната универзитетска библиотека е стабилна, соопштија лекарите од градската болница. Повредениот жител на село Битуше синоќ бил донесен во болницата со тешки повреди од нож во пределот на градите, пошто итно бил опериран. Вчера околу 19 часот во СВР Скопје пријавено е дека на улица Стив Наумов пред Универзитетската библиотека 4 лица нападнати се од поголема група, при што едниот од нив со нож му нанел повреда на 30 годишен гостиварчанец во пределот на грбот. Истиот побегнал и во безсознание паднал, каде што од страна на полициски службеници е пронајден и од нивна страна повикана е брза помош, каде што повредениот е пренесен во градската болница Свети Наум Охридски и е задржан за понатамошно лекување. Од страна на СВР Скопје излезено е на лице место, се работи на откривање и пронаоѓање на сторителите, утврдување на мотивите, како и целосно расчистување